Во Сивус велиме дека иновацијата е она кое што не движи и не гледам причина зошто да не биде така и со овој проект на кој што навистина му се радуваме. Меѓутоа, радоста, верувам, е особено важна, бидејќи овој проект има многу голем социјален импакт. Очекуваме да има голем социјален импакт, барем ние како приватен сектор, нели? Кој што во секој случај ќе ги охрабри младите бизниси во Македонија, токму во овој момент кога највеќе им треба тоа. Сите ние, барем од бизнисот, знаеме дека фасцинантноста на новите иновативни бизниси всушност е во тоа дека може да растат многу брзо, да се лансираат многу брзо, но само ако имаат добра и квалитетна поддршка позади себе. Тоа значи дека не мора да минуваат низ традиционалниот циклус на растење на еден бизнис. Оние кои што не познаваат, барем овие 7 години колку што функционира Сивус едукативен и развоен центар, знаат всушност дека ова за нас е голем, значаен чекор, меѓутоа исто така е и природен чекор, кој што некако спонтано доаѓа во продолжување на оваа наша мисија да ја афирмираме технологијата во Македонија и не само во Македонија, што е многу побитно, да препознаваме и да поддржуваме таленти и секако она за кое што сме денес тука, да препознаеме и да поддржиме иновативни бизнис идеи или потенцијални бизниси. Сакам да потсетам на уште една работа, а тоа е дека ова е истовремено чекор кон тоа да ја заживееме претприемачката култура во Македонија малку посилно, поодговорно, сите, почнувајќи од формалното образование па до инвестициските фондови. Меѓутоа, поддршката, оној ветер во грб на почеток од владините институции, секако тука и Светска банка, е од исклучителна важност, бидејќи само на ваков начин, преку една заедничка и искоординирана активност, би рекла, можеме да го постигнеме тоа посакувано ниво на развој на компаниите, инвестициска подготвеност на компаниите. Не помалку важно е да ја поддржиме стартап заедницата, на која што во оваа прилика би се заблагодарила. Не гледам можеби баш претставници на стартап заедницата, но медиумите ќе го пренесат тоа. Иако мала, многу амбициозна, одигра битна улога претприемништвото и стартап приказната во Македонија да почне да живее. И оваа прилика ја користам отворено да ги поканам да бидат партнер во нашиот проект. На крај ми останува да кажам, свесни сме дека ова е одговорен проект, сите ние. Одговорноста пред се значи дека ако успешно и квалитетно го завршиме, ќе дојдат нови пари, ќе дојдат нови проекти. И конечно, нели, во оние убави инспиративни приказни за силните стартап нации, малите, можеби не Калифорнија, Естонија, Словенија, ќе се слушне името Македонија.